скоро ни беше минатите денови Лазарева сабота, каде што преку Лазаревото воскресение, Господ го воскресна Лазар кој беше четири дена во гробот, ни покажа Господ дека неговата намера е всушност да му ја врати природата на човека осветена, онака и тело нетрулежно, онака како што Христос имаше на преображението и онака како што Христос имаше при воскресението. Онаки какви што ние би требале да бидеме, кои што го очекуваме воскресението Христово, се радуваме на воскресението Христово и се надеваме, сега тука го предвкусуваме Царството Божјо, меѓутоа во вечниот живот се надеваме и веруваме на живеење и вечна радост во заедница со Бог Света Троица.